Нема здравје без ментално здравје. Ова општо позната максима индивидуално ја почувствувал секој оној што се соочил со стравот како најголем непријател на човекот. По долготрајниот страв од несигурност, губење на чувство на безбедност и неизвестност, дел од овие симптоми се дефинирани и препознаени и од младата популација. Младите упатуваат повик за помош. Тие се информирани и нивните добро отворени хоризонти алудираат на директно обраќање до професионалците, пред кои директно говорат за товарот на собствените негативни емоции. Во време на пандемија, психолозите евидентираат зголемување на повиците за помош. Веќе чувствуваме зголемени панични напади, зголемен страв за безбедноста на граѓаните и нели кога ни е нарушено сигурноста, веќе и во кабинетите по психотерапија и во клиниките се забележува едно покачување на тие панични напади и анксиозност. И уште пострашно е границата кај тие појави се намалува и кај помлади, веќе забележуваме дури кај 12 годишни, 10 годишни дечиња кои што имаат проблеми со стравови, анксиозност и панични напади. Психологијата е дефицитарна, тоа го покаже испитот на пандемијата. Компетентните советодавни стручни служби од оваа област се потребни бидејќи професорите од овој сектор велат дека наталожените и потиснати анксиозности доправа ќе се манифестираат или како длабока повлеченост во себе, како меланхолија или пак како излив на насилство. Се очекува зголемено трауматско доживување, значи поготово кај помладата популација има млади кои што тоа го преживуваат многу стресно, кое што ќе покаже после по поминувањето на ситуацијата, значи зголемени случаеви од одредени трауми. Другиот проблем кој што се јавува овде е и семејното насилство, ради сите околности што се случуваат, нели, со седењето дома, со семејствата, веќе увидуваме дека има и зголемено семејно насилство, така да и по завршувањето тоа тек ќе го гледаме, ќе ги гледаме последиците. Денес се одбележува Светскиот ден на менталното здравје. Под мотото се уште актуелно, достоинство на менталното здравје. Оваа година ќе биде година на подигање на свеста на она што може да се направи и да се обезбеди за луѓето со мали здравствени ментални проблеми, со цел да продолжат да живеат со достоинство, да се почитуваат нивните човекови права и да се почитува нивната информираност и согласност за лекување. Значи, јас апелирам колку е поголема едукацијата за вирусот и за состојбата во која што се наоѓаме, толку полесно ќе излеземе од него. Охрабрува фактот што толку младите како двигатели на новото време наоѓаат начини навремено и квалитетно да се насочат кон изнаоѓање на вистинските решенија за актуелната индивидуална состојба со менталното здравје, која секако во рацете на професионалци станува минлива.